Владата одлучи носењето на лична заштита на лицата останува задолжително за граѓаните со новите измени на Законот за заштита на населението од заразни болести. Оваа мерка ќе важи за движење на јавни места и површини од отворен и затворен тип, на пазари, во јавен превоз и при влез во затворени простории, како државни институции, маркети, продавници, банки, пошти, чекални, здравствени установи и слично. Граѓаните ќе треба да носат респираторна маска, хируршка маска за еднократна употреба, текстилна маска за повеќекратна употреба, свилена марама или шал, памучна марама или шал, бандана и слично. Мерките нема да важат при спортување на отворен простор или на затворено со почитување на специфичните протоколи за заштита, при возење во приватно патничко моторно возило ако возачот е сам или со лице со кој заедно живее, при престојување во двор на семејна куќа или во угостителски објект со почитување на протоколите за заштита. Задолжителното носење на маска не важи и за лицата помлади од 6-годишна возраст и за лица со посебни потреби и пречки во развојот. За неносење на маска на отворено предвидена е парична казна од 20 евра.